Според државната статистика, стапката на невработеност во земјава е 17,5% или 168.000 лица активно бараат работа. На терен, некои дуќани со месеци не ги одлепуваат огласите со кои бараат работник или работничка. 3 месеци не се јави никој. Последното истражување на фондацијата Фридрих Еберт покажа дека 2/3 од младите сакаат да ја напуштат земјата. Словенија. Зошто баш во Словенија? Па, мислам дека медицинските факултети таму се едни од подобрите. Од Организацијата на работодавачи велат дека недостатокот на работна сила станува алармантен, а од Агенцијата за вработување смируваат. Врз основа на сите овие истражувања и сите овие побарувања се креираат активните програми и мерки за вработување и се обезбедуваат обуки. Откако земјава полека останува без медицински сестри, лекари, електроинженери, дали е на пат да остане без кадари за други професии? Продавачка, келнер, шанкер. Огласите по весниците и на интернет се преполни со понуди за работа во овие професии, но се почесто работници се бараат и на излозите, како на овој дуќан во градскиот трговски центар во Скопје. Кога прашавме дали огласите се активни, добивме дури и понуди. Плата од 14 до 20.000 денари зависно дали е бутик, продавница за чевли или сендвичарница. Дека тешко се наоѓаат работници за 360 степени раскажува и сопственикот на овој фастфуд ресторан. Јас сум 23 години во гостилскиот бизнис и константно имаме проблем со наоѓање на работна сила. Поготово во летниот период, кога почнуваат туристичките сезони во околниве земји, како што е Грција, Хрватска, Црна Гора, во последно време многу и во Малта. Вели дека на огласите ретко се пријавуваат млади, а има и многу кандидати кои воопшто немаат искуство во угостителството, но не прима секого на работа. Не прифаќам, бидејќи мојот бизнис е транспарентен, клиентелата го гледа тоа, дека има неискусни вработени и не би сакал да оставам некој одборност во мојот бизнес. Минималниот личен доход во мојата фирма е 70 до 80% поголема од загарантираниот личен доход. Слична е ситуацијата низ речиси цело Скопје. Од ГТЦ преку камениот мост па низ чаршијата, на вратите на повеќе дуќани пишува дека се бараат работници. Проблем да најде кадар има и Несрин Сулейман од Чаир. По образование фармацевтка, но незадоволна од ниската плата во дејноста, се одлучила на бизнис со сопругот во друга дејност. Дуќанот е готов, ама се уште нема работници. Со сопругот имавме две опции, или да останеме, или да отидеме од државата. Решивме тука да останеме, да отвориме наш собствен бизнис и аплициравме да најдеме работници, работничка. Не се јави. 3 месеци не се јави никој, немаше заинтересирани луѓе за околу работата. Бареме да знае фотошопот да го знае. Во чаршијата наидовме и на овој човек кој ни кажа зошто не се ни обидува да бара работа во државата. Работам приватно, работам јас со кран, со плочки, ама повеќето идам горе јас. Во Германија повеќе работам. Таму е повеќе пари се заработува нормално. 10-15 евра на сат се зема. Таму на сатница е. А тука што ќе земеш 200 евра? Најпоразителен е фактот што и помладите средношколците се повеќе ја гледаат својата иднина во странство. Според истражувањето на фондацијата Фридрих Еберт од јуни годинава, 1/3 од младите од 14 до 29 години имаат силна желба да ја напуштат државата, 1/3 имаат средна желба за миграција, а само 1/3 нема намера да ја напушти својата матична земја. Од тие што сакаат да заминат, половината веќе преземаат некакви мерки. Искрено сакам надвор од Македонија и факултет надвор од Македонија, но прво средно да завршам. Други пак се уште не се одлучиле дали да одат во странство, но состојбата во земјава ги одвраќа од запишување на факултет. Подобро да одам у сендвичарене, отколку да одам у школо, на училиште да предавам настава за 15.000 или почетна плата 10.000. После средно планирам факултет и после тоа може во Алкалуѓ. А што би сакала да работиш? Па во Алкалуѓ за производство на лекови. Така, добро, дали знаеш колку се ти заплатите таму, те интересира? Па се имам распрашувано и на повеќе од 20.000 дава.
Од Организацијата на работодавачи алармираат дека е голем расчекорот меѓу потребните профили на работници во индустријата и кадарот што го продуцираат образовните установи. Мислам дека државава главно што треба да направи за да се намали тој тренд е реформите во образованието, затоа што ако сакаме ние да го подигнеме предпримарскиот дух на нашите луѓе, да почнат собствени бизниси по завршување на факултетите, а не да чека да се вработат во државна администрација, тие луѓе најпрви треба добро да ги доцираме. Причината пак поради која на домашниот пазар има недостаток и од одредени професии за кои не требаат високи квалификации, Димитров ја објаснува со кризата со која се соочува Западна Европа. Најпрви се чувствува голем недостиг на работна сила во самата Европска унија и недостиг на многу професии. Тоа ги тера тамошните влади да го либерализираат вработувањето на луѓе од надвор. Познато е дека нашите работници се многу подобри него оние што ќе треба да дојдат од далечниот исток. Така да во моментов со македонски пасош слободно може да се вработи во Германија. Само као илустрација 60.000 работни места се отворени само као возачи во Германија. Според податоците на Агенцијата за вработување, општини со најмногу активни баратели на работа по региони се Велес во Вардарскиот, Штип во Источниот, Кичево во Југозападниот, Струмица во Југоисточниот, Прилеп во Пелагонискиот, Тетово во Полошкиот, Куманово во Североисточниот и Чаир во Скопскиот регион. Најголем дел од пријавените невработени се работници без занимање и работници со непотполно основно образование. Например, во Прилеп, од 5638 баратели на работа, 35% или 2075 се лица без занимање. Има и многу фризери и продавачи, но интересно е што има повеќе невработени дипломирани правници или економисти од келнери. Меѓу слободните кадри што најмалку ги има на пазарот на трудот во Прилеп се само една дипломирана медицинска сестра и по само еден дипломиран електротехнички инженер за електроенергетика и автоматика и за информатика и автоматика. Од Агенцијата за вработување се свесни за јазот во понудата и побарувачката на работна сила, зашто директно соработуваат со приватниот сектор. Правиме анкетно истражување, односно анкета за потреба од вештини, кој што и во сега престојниот период октомври месец ќе биде реализирана од страна на агенцијата. Таа е перманентна активност која што реализира Агенцијата за вработување и станува збор за анкетно истражување на компании за 3000 компании, значи примерокот се состои од 3000 компании во кои што се истражува какво е нивната потреба од работници, и тоа во однос на профилот, занимањата, меките вештини. Во моментов на интернет страницата на Агенцијата за вработување има 6000 слободни работни места на приближно 170.000 невработени. Но и понатаму најбараните занимања во огласите за работа се оние за кои нема голема понуда на пазарот на трудот, како програмери, систем оператори, сметководители, фармацевти, градежни и текстилни работници. Од нашата последна обиколка на градскиот трговски центар пред околу 2 недели сликата и не е многу променета. Вработените во овој дуќан се уште бараат колега или колешка. Огласите се уште висеа и на другите продавници.